obuhvat predstavljivosti su se članovi na mirovните пунктови, организирани от првата немска амбасада во светот меѓација. Во средното медицинско училиште доктор Панчо Караѓозов, во гимназијата Никола Карев и средното краљевно гимназиско училиште Здравко Цветковски. Финансиската поддршка ја добивме од француската амбасада и Германското министерство за економски развој. И благодариме. И наравно од училиштата. Нашата цел е да покажеме дека постојат начини на мирно разрешување на конфликтите, како и на начин на комуникација, и дека секој од нас носи одговорност и самиот одлучува дали ќе биде активен или пасивен во градењето на мирот во училиштата. Ние одлучивме да бидеме активни, да кажеме да, промовирајќи го мировното образование во училиштата. А вам ви останува да одлучите дали ќе ни се придружите, откако ќе ги проследите најпрво сам театарот, а веднаш по него и форум театарот. Поделете. Континуар мусафир, континуар ваш контактар, континуар професор. Вам верен дека на ците ја ми престоиме форум театар презент театар. Да си дати ќе ми прегадито, вечернем се таким индикем на децента палце на школа Тона. Facili che mi pregati con me, sono per gruppo di pastore, sto formando ambasciata e famiglia mediaci. In gimnazio Nicola Karev, na škola nemecme medicinare, Panče Karagjozov, te na škola endokrintarist Zdravko Cvetkovski. Per krajem financijare che mi maru za ambasciata francese e Ministria Germane produzem de vaškunem ekonomii. Üzverasnim ti falem zero. Jemi dëshmitar të një numër të madh të ngjarjeve me dhunë në dhe jashtë shkollave. Dhe është ne jemi ata të cilët do të bëjmë ndryshime në mënyrë jo të zonshme. Pra, duhet të jemi aktiv në zgjedhjen e problemeve dhe jo të qëndrojmë pasiv. Gjithashtu do t'ju ofrohet mundësia që të hyqeni në forum teatr, por së pari ndjekim dhe teatrin dhe pastaj forum teatrin. Ju falenderoj. Почитувани, немаме добри вести. Сега ќе ви ги покажеме сликите од нашата реалност. Tëndërua, kemi lajme të mira, që është realiteti jonë. Ова се сликите од нашата реалност.
Da stигнеме на време, треба да тргнеме сега, почнувајќи од сега во ова време. Тоа кол трудните метали, тука е било да безпечја. Толеранцијата не е добродушна широкосуд, таа се темели на знаење, комуникација и слободно мислење. Толерантна врска се оселешим. Толерантна возможност да говори, комуниким, да меним предели. Толеранцијата пред се е став. Тоа значи дека луѓето по самата природа се различни думи. Толерантна парасетива е предели, а јотото страними факти се njezi напредна пирање на друштво. We are the change. Yes, we are the change.
форум театар. Чисто така направен од ваши врсници, од оние кои се активни во овој момент во клубот формиран од првата римска амбасада Мегеш. Форум театарот се разликува од секојдневниот театар во една работа. Освен тоа што публиката е присутна и гледа, наблюдува, форум театарот публиката има активно. Тоа значи дека она што ќе го видите, а е реална случка, поделена на нашите работилници, со вашите врсници, ќе побарам од вас да го слушаме вашето мислење во однос на тоа. Дали е тоа реално, дали тоа се случува вистина во секојдневниот живот, и ќе сакам малку повеќе да видиме што вие мислите во однос на оваа ситуација. Форум театарот е една кратка представа, базирана на реална случка, кога ќе одиграме еднашка, обидете се намолам да ги препознаете улогите, кои карактери се антагонисти, тоест создаваат проблем нашата приказна, а кои актери се протагонисти, имаат проблеми од тие. А после ќе видиме како со нашето однесување можеле да делуваме, да го промениме однесувањето на оние кои се создаваат проблеми. И на тој начин да видиме темите и други. И па, ќе разговараме како ќе видите оваа приказна. Повеќе. Але ќе не запишат, а не мислим да правите се надвор. Добар ден. Отсутни сюрпризати. Отсутни? Има. Сега има или нема? Има негатив. Ајде мой човек, побег това. Се чуваш ли? Вече го маме. Агнаното маме, Маргарита Беча и Марија Петовска. Добро се си бето видели Петовска. Што личи ова? Ајде се внувајте како да отменјајте. Не е случило. Кој не кажа? Така и јавно. Дали има некој што така да повторим? Ајде се представи. Другите нашови да го кажете да се пишат на таблица. Колку од вас ја разбрах ова приказна со кревање рака, дајте ми потврден одговор. Океј, колку од вас мислите дека ова е реално да случува во секојдневниот живот? Желите да... Благодарам.
ова е причина зашто сме ние денес овде. Заради толку големиот процент на креативација вас. Ако ова секој ден се случува во училиштата, тогаш дефинитивно сме го зреле денот и местото. Или можеби и начинот на кој што сакаме да дискутираме на оваа тема. Навистина, можеби на моменти беше изгледаше да има хумор, всушност така и многу често почнува. Една мала шала, која после тоа нема граници. Забележуваме во таа шала кога некој додека некој се смее, други имаат којна преживства. Некогаш го забележуваме тоа, некогаш и не го забележуваме. И најднаш во таа насмевка на лица се појавува нешто друго. Океј, ме интересира кој од вас ќе ми каже кој од овие ученици создаваат проблем, бидејќи тие што се можеби најекстремните се забележуваат лесно. Но кој се во ова училница создава проблем? Има ли да ми посочи да знаеме дали сите имаме исто мислење? Кој може да ни каже? Океј, ајде вака, јас ќе покажам вие слакивете ни. Дали се овие 20 ученици? Да. Океј. Овие две ученички? Да. Двете? Кој смета дека има некаква разлика во тие две ученички, нека ми објасни повеќе. Нема исто ученички. Просто мислите дека тие две ученички не се толку еднакви како создавањето на проблеми. Повеќе. Едната сакаше да избега од часот, едната што не се одлично. Значи, едната не сакаше да избега, другата влијаеше на неја. Сега ме интересира, кој овде во оваа приказна може да ја промени приказната? Например, кога сте вие дел од оваа училница, дали сметате дека оваа приказна може поинаку да се одвива? Може. Кој овде треба да смени приказната и однесувањето? Ова некој. Двајцата ученици и директор. Тие позади, но најшето треба да се доколку се ќе види живот. Оние што создаваат проблем не можеме туку така да ги промениме, да ги тргнеме, да ги донесеме други ученици. Но треба со нашето однесување да го промениме нивното однесување. Како можеме ние тука да се заштитиме и да реагираме? Дали реагирате на ваков начин како нашата училница овие ученици напред? Така реагирате кај вас? Дали сте доволни од видната реакција? Да. Кој е доволен дека ние океј, драго ми е што нема видната реакција. Штом не сте задоволни од видната реакција, тогаш претпоставувам дека овие карактери имаат што да покажат, што да направат, да се промени нешто. Сега, во спорот театарот, ова правило е едно од најважните. Освен што ќе разговараме на ваков начин, имате можност сите од публиката да влезете во нашата приказна. И тоа само во улогата на нашиот трпе, кој што е